Sve što dobivme kako podatak, kako informacija, nije kako upraven organ, nije sme organ na državata, upraven organ, не истражен орган, ги доставивме до основното јавно обвинителство, јас бев дадов исказ, знам дека дали и други функционери искази и сега е на тој орган, основно јавно обвинителство, да каже што се случувало, дали се случувало, како се случувало. Важно е дека Министерството за труд и Министерството за финансии ги обештетија граѓаните како една влада која што е одговорна и која што се грижи сите граѓани да ги остваруваат своите права по закон. Постои ли страв да се впери прстот кон ДУИ? Видете, јас сметам дека се она кое што се сработува преку Министерството за труд и социјална политика ги почитува законите, процедурите и токму затоа се она што беше добиено како податок, јас независно кој водел одреден орган во кој временски период, јас сметам дека моја морална, но и законска обврска е да ги известам надлежните органи, не само за таа постапка. За сите други постапки кои што сум ги утврдила во Министерството, а при тоа не сум сметала дека треба да се скандалира во општеството, затоа што сметам други органи тоа треба да го истражат, јас сум го доставила како информација, како податок до надлежните органи.